Стратегијата за интеграција на Република Македонија во Европската Унија ги поставува основните цели, насоки и приоритети на процесот на стекнување на членство во Европската Унија. Стремежот да стане членка на Европската Унија е подкрепен од фактот дека Република Македонија е европска држава, која историски, културно и цивилизацијски и припаѓа на Европа. Со своето зачленување во Европската Унија ќе придонесе за ширење на просторот на мир и стабилност на континентот. Исто така, со нејзиниот воспоставен систем на демократски вредности, го почитува системот на вредности врз кој што се заснова Европската Унија. Огромното мнозинство на македонски граѓани го поддржува пристапувањето на Република Македонија кон Европската Унија, за што постои и политички консензус. Целта на Република Македонија е на краткорочен план за време на бугарското претседателство да ги отпочне преговорите за членство. Членството на Република Македонија во Европската Унија е нејзин стратешки интерес. Како релативно мала земја во развој, без излез на море, Република Македонија е упатена на отвореност, соработка и поврзување со соседните земји, со земјите на блискиот и поширокиот регион. Од политички и од економски аспект, за Република Македонија е суштествен интерес да го јакне поврзувањето и партнерството врз основа на заемен интерес. Истовремено, стабилноста и просперитетот на Република Македонија, како крстосница на југоисточна Европа, се од големо значење на Европската Унија. Како мултиетничка заедница, Република Македонија својата перспектива ја наоѓа во јакнењето на едно отворено, демократско, цивилно општество, кое не може да остане затворено во сопствените тесни граници. Отаму идеите на единство во различноста, на социјална вклученост и на се посилната меѓусебна поврзаност во рамките на Европската Унија се цели кои се својствени за македонското општество и кои ги спроведуваме во Република Македонија. Проширувањето е еден од најважните предизвици, но и шанса со огромен потенцијал за Европската Унија на почетокот на 21. век. Уникатна историска можност за натамошното интегрирање на континентот на мирен начин, што ја проширува зоната на стабилност и просперитет на новите земји членки. Враќањето на безусловната препорака за отпочнување на преговорите на Република Македонија за членство во Европската Унија е позитивен сигнал, кој треба да резултира и со безусловно доделување на датум за преговори. Тоа би била вистинска награда за сите напори во реформите кои што ги реализираше Република Македонија изминативе години, ако беа исто така нотирани со позитивни извештаи, со безусловна препорака 7 години поред. Македонија и во времето на владењето на ВМРО-ДПМН постигна сериозни резултати во делот на политичкиот диалог, почитувањето на фундаменталните права, спроведувањето на Охридскиот рамковен договор, реформите во полицијата, судството, како и наполето на економските критериуми. Друга област со неспорен успех каде Македонија беше целосно посветена е процесот на стабилизација и асоциација. И споредено со другите земји во регионот, Македонија беше првата која успешно ги заврши преговорите за договорот за стабилизација и асоциација и беше најбрзата и прва земја која почна со овој договор. Денес, благодарение на владата предводена од ВМРО-ДПМН, Македонија го изгради потребниот капацитет и е спремна да започне преговори за членство во Европската Унија. Но за жал, наместо да продолжат по нашиот пат, денес ние имаме обратната слика. Социјалдемократскиот сојуз вецуваше дека Република Македонија ќе ја внесе во Европската Унија и НАТО за само 6 месеци од денот кога ќе станат на власт. Но сега сме сведоци на растечка корупција и критики во круцијални делови во рамки на извештајот. Република Македонија е најкорумпирана земја во Европа. Истото беше нотирано од Transparency International, на која што листа Македонија падна за 17 места надоле. Сега истото ова е нотирано и во рамки на извештајот на Европската Унија. Потврдена е корупцијата на високо ниво и партизацијата на институциите. Европската комисија јасно го нотира и политичкото влијание во рамки на самите институции. Декларативните заложби за европска интеграција на оваа власт не се доволни.
Државата и граѓаните имаат потреба од функционални институции и ефективна примена на правото во Република Македонија. Социјалдемократскиот сојуз за жал тоа не го обезбедува. Граѓаните се сведоци на слаби институции и економска стагнација. Извештајот укажува и на несериозна борба против финансискиот криминал и перењето на пари. Оваа влада не покажа ниту минимум волја за борба со финансискиот криминал. 11 месеци, иако најавуваше, нема отворено ниту еден случај на криминал против државни функционери. Сведоци сме само на случаи кои се најавуваат од страна на премиерот, а потоа за нив нема никаква завршница. Откако лицата кон кои било упатена пораката ќе си ги подмира долговите. Извештајот кажува и на економска неспособност на оваа влада. Република Македонија стагнира, а граѓаните живеат полошо. На голем и на широко се прокламира инклузивност, а класичен пример е дека се работи сосема спротивно. Тоа е и денешното закажување на седницата без претходни консултации со опозицијата, без претходно согласување на заклучоците со опозицијата и игнорирање на Националниот совет за евроинтеграција, кој во овој момент е предводен од страна на опозицијата и во чиј состав учествуваат голем број на невладини организации и представници на други институции. Заклучоците досега секогаш биле осогласени и усвоени, првен од Националниот совет за евроинтеграција, а потоа биле и предмет на гласање на седница на Собранието на Република Македонија. На Република Македонија не се потребни се реформи со градење на патишта, а не реформи со плех музика. Првпат, после многу години, власта и опозицијата го добиваат овој извештај преведен на македонски јазик во предвечерието на овој настан со една цел – да не може да се развие квалитетна дискусија денес. Но ВМРО ДПМН и тогаш како власт и сега како опозиција работеше и ќе работи за интересите на граѓаните на Република Македонија, настрана од партиските интереси, а тие се просперитетна Македонија интегрирана во ЕУ и НАТО.